ВМРО-ДПМН нема да преземе никакви чекори кои ќе одат на штета на граѓаните, ниту пак ќе прават обструкции на буџетот. Убедени се дека политичката криза ќе се продлабочува, само брзи предвремени избори се излезут од неа. Лидерот на партијата Христијан Мицкоски смета дека секоја лидерска средба е добродојдена, но не гледа што би се разговарало на неа. Јас не сум секундант за да можам да кажам дека утре ќе замене владата или ќе замене за некоја недела или за некој месец, но знам сигурно дека ќе замене. Кога ќе биде тоа, ќе одлучи народот на Македонија на предвремени парламентарни избори кои што треба да се случат час поскоро. Ние сега имаме состојба денес, како ме прашате, пресек, 60 пратеници на опозицијата, 59 пратеници на власта и еден пратеник кој што е не знам каде. СДСМ преговара за зголемување на парламентарното мнозинство, одлуката ќе ја соопштат другата недела. Преговорите за проширување на новото парламентарно мнозинство се во тек, односно ги на некој начин иницираме. Нема се уште официални преговори, така што нема ни официални преговори за новата влада. Дуин верува и е задоволна од своите министри, кои според нив не треба да бидат офатени со владината реконструкција. Нема потреба од измени на членовите на Демократската унија за интеграција во постоешката влада, но секако согласно преговорите што веќе се одвиваат од страна на председателот, од председателството на Демократската унија за интеграција и со премиерот и со председателот на СДСМ, но и со другите политички партии. Конечната одлука ќе ја донесе председателот и председателството на Демократската унија за интеграција. Алтернатива во вторник ќе донесе одлука дали ќе биде дел од новото парламентарно мнозинство или ќе остане во опозицијскиот блок.